Секоја среда во 9 часот со доктор Крсте Малјановски разговараме за хармонијата во семејството и брачната заедница во емисијата Живот на Радио Слободна Македонија. Добро утро. Ново издание на Живот на фреквенциите на Радио Слободна Македонија со доктор Крсте Малјановски. Денешната тема малолетничка деликвенција или малолетничко престапништво. Доктор Малјановски, кои се видови на недозволено однесување постојат? Постојат повеќе видови на недозволено однесување и посебен акцент ставаме секогаш кај малолетниците. Најчесто тоа се изразува преку активностите што би требало да се обавуваат во рамки на училиштата, пошто малолетниците нормално посетуваат основни и средно училиште. Во оваа прилика би сакал да истекнам дека бројот на, односно феноменолошките карактеристики за сторителите на кривичните дела од страна на малолетниците и се намалува, меѓутоа загрижува фактот, зборувам кривични дела, иначе глобално, девијациите кај малолетниците се зголемуваат, односно воспитната запуштеност и другите девијантни појави. Кај кривичните дела имаме една карактеристика на зголемено насилство. Сведоци сме за неколку случувања што се случија во нашата држава непосредно за време и после новогодишните празници, односно убиството, напади, едно или две убиства беа напади со нож и така натака и така натака. Најчесто карактеристики се во рамки на училиштата е недисциплината, бегањето од часови, скитање, враќање во доцни часови навечер, консумирање на алкохол и консумирање на наркотички средства. Сведоци сме на работи кои не би требало да се случуваат кај малолетниците, кои директно влијаат врз нивното здравје, заради тоа што консумирањето на алкохол и консумирањето на наркотични, односно опойни средства, навистина директно влијае врз малолетникот кој е во рана фаза на развиток и на неговиот организам, како психичкото, така и физичкото здравје. Причини за појавата на малолетничката деликвенција. Може ли да се издвојат неколку или да се посочат конкретно некои од причините за појавата? Основна причина е веројатно, тоа е многу деликатно прашање, навистина, за да се издвои да се рече дека една, две или неколку причини се причини за појавата на малолетничка деликвенција. Многу истражувања се направени и веројатно тоа е едно заедничко делување на внатрешни и надворешни фактори врз малолетникот, односно детето. Во нашето позитивно кривично законодавство одредено е дека до 14 години се деца и кај нив кривични санкции не може да се изречат, а после 14 години се малолетници каде што постои можност да бидат изречени овие кривични санкции, имајќи го предвид психофизичката конституција и развојот кај децата. Кои се причините? Се многу, меѓутоа веројатно една од главните причини е семејството. Семејството со сите негови позитивни, меѓутоа кај малолетниците негативни реперкусии што ги има едно нормално функционирање на семејството. Индикативно е дека голем дел од малолетниците потекнуваат од дефициентни семејства, односно каде што мајката и таткото се развеле или каде што еден од родителите е самохран родител, односно го подигнува своето дете. Средината исто така многу влијае врз тоа да се формира девијантна, односно деликвентна личност кај малолетниците. Средината зборувам неговата непосредна околина, тоест друштвото во кое се дружи и веројатно тука доаѓа и големо влијание и училиштето. Исто така социјалната средина, односно опкружувањето во поширока смисла. Нестабилната
економска, политичка ситуација, нестабилното однесување на дел од нивни и да ги кажеме во наводници идеали, каде што не се доволно истакнува вредноста на работата, туку на некој друг начин се доаѓа до зголемени материјални средства и други придобивки. Така да навистина е многу деликатно да се зборува. Веројатно е секој случај поединечен е интересен и карактеристичен. Исто така, самата конституција на малолетниците, психофизичката конституција, во теоријата и во праксата се познати малолетници злосторници, што е навистина многу интересен феномен. Имаме деца кои со своето однесување навистина придонесуваат засторување на многу кривични дела. За среќа такви деца многу се ретки во нашата држава, меѓутоа во светот ги се постојат. Индикативен друг феномен, постоењето на огнено и ладно оружје, односно имањето на тоа оружје кај децата, носењето на тоа деца. Јас во оваа прилика би го спомнал еден експеримент, односно истражување што е направено во средината на 90-тите години во Америка и во Израел, кога во една прилика од резултатот од истражувањето се кажа дека секое петто дете во Америка носи некакво оружје. Реперкусиите ги гледаме. Страшни се сторителите и одделата што се случуваат во некој училишта и во некои средини во американското општество. Исто така, како еден од факторите, еден од главните фактори можеби е оно познат виетнамски синдром. Таму каде што имало војни, таму каде што имало некакви сукоби и судири, подоцнежните години, после прекинот на тие, носат многу наследства. Веројатно, нашиот сугуб ќе донесе тоа и предвидувањата се такви, меѓутоа во нашата непосредна околина гледаме што се случува во Србија, во Босна и Херцеговина, во Хрватска, каде што имаше големи меѓуетнички и конфликти, но и војни конфликти. Така. Значи, причините едноставно не можеме да ги сублимираме сега во моментов, затоа што се повеќе. Во некои истражувања се наметнува и психичката нарушеност. Дали имаме деликвенти со постојат и такви деликвенти, меѓутоа каде што нивната состојба не е контролирана од медицински експерти, односно психијатри. Значи, ако многу е мал процентот на рецидивисти и сторители, каде што на деца и возрастни, кои што се под медикаментозна терапија. Оние што не ја зимаат терапијата се потенцијални сторители. Многу ретко се случува да луѓе со терапија сторат кривично дело. Многу е почесто да луѓе кои се со пореметување од психијатриски или психолошки аспекти, а не земаат терапија, тие да направат некакво дело. Да се вратиме на состојбата во нашата земја. Дали имаме случаи, односно кон кого е на случај на агресивноста на училишните деца, ако имаме таков случај, и насилствата помеѓу учениците, според вас станува и прашање веќе и на јавно здравје? Така е. Агресивноста на училишните деца е насочена кон сами, прво, првенствено кон врсниците, па потоа во помал процент кон наставниците, родителите, како и спрема лицата кои се во непосредна средината, во нивното окружување. Зошто го се потенцира дека за јавното здравје? Голем дел од децата што се присутни или сведоци на вакви немили настани, им се одмилува, всушност и не сакаат да одат во училиште заради тоа што едноставно се плашат. Ако се види дека некој детенце носи нож или по големо огнено оружје и тоа го, не дај Боже, употребува, тогаш навистина постои огромен страв. Стравот раѓа психолошки и психијатриски проблеми. Несакањето на одење во школа, разни тикови, ноќно несолница, после тоа имаме ноќно мокрење, енорезис ноктурно, и други пореметувања допринесуваат да овие деца во подоцнежниот живот се јават и некакви посериозни проблеми. Во тој дел многу би требало да се ангажираме
и како држава, а посебно наставниот персонал да ги детектира овие деца, да види зошто детето е ненаспано, зошто не доаѓа во школа, зошто е немирно, зошто не е социализирано и многу други индикатори. Од тие причини, не случајно, скоро во сите училишта постои оној помошен персонал, помошен во наводници, од психолози, педагози, кои би требало да ги детектираат децата. Децата кои се деца од разведено, да изборуваме од пракса, се како црвени јајца, се препознаваат во училиштето и посебно во класот. Очигледно е дека кај нив има некакви проблеми. Посебно би истакнал децата во чии семејства има семејно наследство. Тие навистина преживуваат најразлични трауми, што веќе во неколку емисии ги споменувавме порано. Така. Ќе направиме тука кратка пауза. А по рекламите на 31 31 332 може да се слушнеме и ако имате прашање за доктор Маљановски да му го поставите. Секоја среда во 9 часот со доктор Крсте Маљановски разговараме за хармонијата во семејството и брачната заедница во емисијата Живот на Радио Слободна Македонија. Денешната тема на Живот на фреквенциите Радио Слободна Македонија е малолетничко престапништво, односно малолетничка деликвенција со доктор Крсте Маљановски. Продолжуваме уште малку време ни преостана. Тешко дека ќе опфатиме се, но сепак 31 31 332 ако има некое прашање за доктор Маљановски. Кои се превентивните фактори за спречување на деликвентното однесување и воедно на територијата на Република Македонија? Кој град е најзакрасен? Скопје. Скопје? Да, Скопје. Не ли Охрид? Не. Скопје, застапеноста на девијатни деликвентни однесувања во Скопје отприлика по проценту е 40 до 50%. После доаѓа Куманово, Велес, Битола, по големите градови, меѓутоа со помал процент на сторители, односно извршители. Како илустрација, минатата година имавме отприлика пријавување, односно посети на полициските станици во 2062 случаи. Тоа е негде 0,8% од вкупно сторените кривични дела на територија на Република Македонија. 8%. Кои се превентивните фактори? Јас во оваа прилика би сакал да го истакнам, наградата мината година што ја додели под име Стокхолмска награда за криминологија, која е доделена на тројца врвни криминолози, светски криминолози. Тој е пандан, еден мал пандан на Нобеловата награда, тоа се двајца американци и еден швеѓанин. Истражувањето и заклучоците беа фрапантни заради тоа што многу сериозни и долготрајни истражувања. Само да информирам дека едното истражување беше од 1965 година, следење на малолетничкото престапништво во неколку држави, каде што беа анализирани комплетно досијата на сите малолетници што се случува на тие територии. Значи, огромно истражување, долготрајно, и заклучоците од овие студии го потврдија фактот дека основна клетка за превенција на малолетничкото престапништво е семејството. Значи, после тоа можеме да кажеме дека училиштето, школото или другите, обштествената заедница и сите други фактори, меѓутоа дефинитивно дека превентивен, најголем превентивен фактор е семејството. Добитниците извојуваат три фактори. Најблагиот е, односно првот е фактори е емотивната топлина со родителите. Децата мора да ја осетат емотивната топлина, барем со еден од родителите. Да увидат дека родителите не ги сакаат. Во ова темпо на живот, родителите, брзо темпо на живот, кога не се знае работното време, кога имаат и други обврски, секако дека родителите би требало да најдат време за своето дете или за своите деца. Вториот фактор што се истакнува е да во семејството не би требало и односно не би требало да биде сведок малолетникот на
карања, семејно насилство или сите други негативни појави што може да се случува. Во тој случај се јавува еден бумеранг кога и малолетникот, и гледајќи ги своите родители како се караат, евентуално физички се пресметуваат или психички се пресметуваат, тоа продолжи да го прави на својата непосредна околина, на своите другарчиња, врсници и така натака. И третиот фактор е посебно интересен, е забрана од страна на родителите, односно спречување да децата, нивните деца бидат во друштво со сторители на кривишни дела. Во потесната околина, па и во пошироката. Значи, да во ниеден случај не смеат да се дружат со деца со криминално поведение. Родителите мора да бидат апсолутно будни. Во оваа сфера на компјутеризација, тоа значи да секој родител би требало да знае со кого се дружи, со кого се допишува, со кого излегува, каде го пробинува слободното време, да евентуално така индискретно ги претресуваат децата, да би ги следат каде би можеле да бидат, заради тоа што овој фактор дефинитивно најповеќе влијае врз формирањето на криминална личност на нивните деца. Значи, уште еднашка не би сакал да го подценам влијанието на школото, меѓутоа пред фактите и боговите се поклонуваат. Од ова истражување ни покажа дека најголемото внимание во секој случај би требало да го поставиме, да го насочиме кон семејството. Школата е погодна средина на родителите со состаноци од стручни лица кои ги имаме во нашите школи, психолози, педагози, дефектолози, социјални работници, им се укаже на родителите за нивната значајна улога во формирањето на личноста на детето. Преку работилници, советувања од стручни, врвни стручни лица, би требало да се укаже за одговорно родителство, дека со самото стварање на децата ние сме одговорни и за нивниот понатамошен развиток. Само на таков начин би можеле да формираме здрава и нормална личност, заради тоа што последиците ги гледаме секојдневно. Убиства, насилства, тешки кражби и сето она друго може да многу влијае. Овој дел може да влијаат и јавните медиуми. Навистина несватливо е на насловните страни да бидат црните хроники. Или споменување дури и во детали на некој сторен акт. Не е направена анализа, меѓутоа во некои светски медиуми, нарочито пишуваните, 1/3 од вкупниот број на страници во некои медиуми завзема црната хроника. Децата се идентификуваат. Децата имаме дела кои се идентични на дела од филмови, што е многу лошо и многу трагично. Заради тоа што последиците по нив, а посебно по жртвите, се многу големи. Може би ќе ни треба уште малку време, во уште една прилика да домотбетиме на денешната тема. Уште само накратко, како функционира Државниот совет за малолетничко престапништво? Државниот совет е тело на Собранието на Република Македонија. Од 2009 формира, функционира со представници од најразлични, повеќето се експерти од оваа област. Ово е вториот мандат сега на новиот, да ги кажеме, Државен совет. Државниот совет дава смерници за понатамошно поступување на глобалните системи во државата, институциите на системите, собира податоци од Министерството за надлежни за оваа проблематика, првенствено труд и социјална политика, Министерство за внатрешни работи, како и образование, ги сублимира податоците и дава понатамошни насоки во реализацијата на нивната програма. Има многу значајна улога. Се надевам дека во иднина таа значајна улога ќе биде потенцирана. Не е многу експлоатиран во јавноста, меѓутоа во секој случај е многу значајно тело преку кое ќе можеме да ги креираме политиките за превентивното однесување на малолетниците. Овој Државен совет функционира. Пред отприлика месец дена го гледавме нивниот извештај, кој е значаен документ за понатамошните чекори во оваа област. За сега толку за малолетничкото престапништво. Ви благодарам што и денеска бевте доктор Малјановски дел од живот на фреквенциите на Радио Слободна Македонија. Молам.
Тука се одјавуваме Трговско радиодифузно друштво Радио Слободна Македонија, уредник и водител Рашила Гинова Карафиловски, датум на емитување 13.1.2016, техничка реализација Далибор Зафировски, продукција Радио Слободна Македонија. До слушање. Секоја среда во 9 часот со доктор Крсте Маљановски разговараме за хармонијата во семејството и брачната заедница во емисијата Живот на Радио Слободна Македонија.